уште еден клучен ден или ден Д во разврската на политичкиот кризен јазол од многуте во низата во изминатите месеци е зад нас. Што донесе, а што однесе? Вечерва во топ тема. Нов датум за избори за нови робовски битки. Дали 5 јуни е чекор кон решение на кризата или само одложување на агонијата? Кој е победник, а кој поразен? Што си порача Груевски и Заев? Што е договарано, а што договорено? Договорот од пржино не смее да се реанимира. Треба уште напор за кредибилни избори, вклучително и реформи во медиумите. Олеснувачите не се откажуваат. Во топ тема вечерва, свирежи и аплаузи во собранието, пораките на лидерите на ВМРО, ДПМН и СДСМ и ексклузивно интервју со европратеникот Ричард Ховит. Вечерва во малку нестандардно издание за топ тема. Подсетуваме на она што се случуваше синоќа во собранието, на пораките што си ги разменија лидерите на ВМРО, ДПМН и на СДСМ Никола Груевски и Зоран Заев. Но донесуваме и интервју со еден од олеснувачите, британскиот европратеник Ричард Ховит, кој заедно со неговите колеги Едуард Кукан и Иво Вегел вчера се обидоа, но како што и самиот признава, не успеа да го израмнат сосема патот за излез од кризата, раскопан од партиски робови. Но за почеток, како беше во собранието? Во дослух со темата, но не и со нејзината сериозност. Со свирежи и аплаузи. Еуфорија во парламентот, овации и скандирања. Секој се сметаше за победник. Социјалдемократите половина час ги чекаа претениците од ДУ и ВМРО ДПМН да влезат во собраниската сала, пошто бурно ги поздравија. Петнаесет минути пред полноќ беа доволни за експресно носење на одлуката за поништување на распуштање на собранието и одредување нов датум на избори 5 јуни. За гласа 83 пратеници, тројца беа против, СДСМ не гласа. Ваквиот потек го образложија од собраниска говорница. Ова е уште еден пораз на Никола Груевски и директно признание дека нема услови за слободни, фер и кредибилни избори на 24 април. Колеги, да го сослушаме, вола. Никола Груевски 4 дена не собра храброст да се соочи со вистината дека ги лажеше граѓаните затоа што се плаши од слободни фер избори. Без прочистен избирачки список, без реформи за слободни медиуми, не може да има слободни, фер и демократски избори во Македонија. Тоа веќе не е само став на СДСМ и коалиционите партнери. Тоа е став кој што го потврди меѓународната заедница, која е што гарант на договорот од пржино. Тоа го потврди и Европската унија и САД во писмото кое Груевски немаше ни храброст да го прими. СДСМ не гласаше за едностранната одлука на ВМРО, ДПМН и ДУИ за одложено распуштање на собранието. Затоа, ниту сега нема да учествуваме во гласањето за нејзиното менување. Ова е голем срам што и беше нанесен на Република Македонија од страна на Никола Груевски и ВМРО ДПМН. Единствен срам за политичка партија и за политичаре да бега од избори. Нема поголем срам од тоа. Се радувате заради тоа што бегате од избори. Алал вера. Почитувани колеги пратеници, од народот нема да избегате. Ниту еден меѓународен посредник, ниту еден измислен пријател нема да ве заштити од волјата на народот. Народот ќе си дојде по своето и народот ќе го врати суверенитетот на оваа држава таму каде што му е местото. На 5 јуни, со вас или без вас, граѓаните на Република Македонија ќе го изберат новото собрание, а вие да си продолжите и понатаму со вашата страмна, понижувачка, деструктивна и кукавичка политика. Да си барате пријатели секаде по белиот свет, заради тоа што во Македонија повеќе ги нема.
Собранието веднаш потоа ги изгласа измените на изборниот закони кои се однесуваат на датумот за предвремените избори за забрана за платено политичко рекламирање. Од 27 февруари радиодифузерите, електронските и печатените медиуми нема да смеат да објавуваат владини реклами. Тоа беше мала ретроспектива за случувањата во собранието на колешката Јулијана Пешевска, а слично беше и во партиските штабови, воинствено и со предизборна реторика. Што си кажа и што си порача лидерите на СДСМ и на ВМРО ДПМН, Зоран Заев и Никола Груевски. Во продолжение следуваат нивните интегрални изјави. Во овој момент постигнати се сите потребни услови за одржување на фер и демократски избори на 24. април 2016 година. Тоа му е јасно на секој човек во нашата држава. Како што му се јасни и причините зошто СДСМ не сака да оди на избори и бара разни изговори за тоа. Како што му се јасни секому причините зошто проценката на САД и ЕУ беа такви какви што беа. И како што секому му се јасни причините зошто ВМРО ДПМН одлучи да прифати мало поместување на изборниот ден. Одлуката за изборниот ден беше во наши раце, но и одговорноста која ја носиме за државата и за народот во неа. По долги и детални анализи и консултации, извршниот комитет на ВМРО ДПМН донесе одлука за поместување на изборниот ден од 24. април за 5. јуни, со цел не да го задоволиме СДСМ, бидејќи тие како и да ќе бегаат од избори и од соочување со народот, туку да не оставиме простор да бидеме погрешно разбрани од дел од нашите граѓани, но и злоупотребени од сите оние кои не и сакаат добро на Македонија и кои немаат еднаков интерес како нас Македонија да оди напред. Низ анализите и консултациите, представниците на Европската Унија и САД не убедија во 4 работи. Прво, дека ова ќе е единствено пролонгирање и нема да има ново барање од нив за пролонгирање изразено во било која форма. Второ, дека до изборите на 5. јуни повеќе нема да има разноразни преговори за организирањето на изборите, бидејќи и тие сега веруваат дека ДИК ќе има доволно време да ја заврши својата работа со пречистувањето на избирачкиот список. Трето, дека нема да има поставување на никакви нови услови за одржување на изборите на 5. јуни, вклучувајќи го и законот за медиумите. И четврто, нема да има нови проценки за тоа дали земјата е подготвена или не за избори од страна на Европската Унија и САД, затоа што со поместувањето на датумот овие нешта се абсорбирани. Додатно на ова, добивме уште едно цврсто уверување од председателот на партијата ДУИ, Али Ахмети, дека стојат цврсто за одлуката за избори на 5. јуни, со или без СДСМ. Државата не може да биде заложник на една политичка партија, во случајот СДСМ. Со ова поместување им даваме и последна шанса на СДСМ да излезат на изборите и да го погледат во очи народот, на кого му е наметнаа оваа политичка криза. Само со излегување на изборите се добива легитимитет и доверба од граѓаните и никако поинаку. На оние кои сметаат дека во изминатиот период ВМРО направи премногу компромиси, сакам да им порачам дека нашата компромисност, кој некои го нарекуваат преку умерено попуштање, се должи исклучиво во нашата верба во нашиот народ, во нашата држава и во силата која народот ни ја дава.
Дневните силења и надмудрувања, кој денес испаднал послаб, а кој појак, ќе завршат на 5 јуни. Го слушнав пред малку Заев, како вели дека ништо веќе не зависи од Никола Груевски. Со тоа самиот призна дека се создадени сите услови за да се оди на 5 јуни на избори. Затоа, Заев, ајде, собери храброст и соочи се со народот, наместо да се обиколуваш со луѓе кои те аплодираат за се. И се пресрекни што само за еден месец се пролонгирале изборите и големиот пораз кој ве чека. Ја слушнав пред малку и риториката на СДСМ во парламентот, со очаен обид да прикажат некаков триумфализам, кажувајќи дека ова било нов пораз на Никола Груевски. Јас ќе им порачам. До 5 јуни можете да зборите и да глумите се, па дури и победници. На 5 јуни ќе се срамите од самите себе. На 5 јуни ќе видите кој е победникот и кој е поразениот. И сегашната вештачка насмевка нагло ќе ја загубите. Велам вештачка насмевка затоа што по објавената проценка на САД и ЕУ, колку и таа да беше политичка одлука без аргументи, СДСМ единствениот спас го чекаа во поинаква наша одлука од ова која вечерва ја донесовме. Сега и тоа го загубија. А на 5 јуни ќе видат кој победува, а кој губи. Излегле или не на избори. Ќе видат што е референдумско гласање за ВМРО ДПМН и за коалицијата за подобра Македонија. Како политичка гарнитура, која најенергично и најодговорно се бори за македонскиот народ и за сите граѓани на Република Македонија. Ви благодарам. Почитувани граѓани, полноќната одлука на ВМРО ДПМН и ДУИ за одложено распуштање на собранието е уште еден пораз на Никола Груевски. После сите лаги, измами и наетења, со денови криење од јавноста, Никола Груевски ја призна својата лична одговорност. Нема услови за слободни, фер и демократски избори на 24 април. Со кршење на договорот од Пржино, одбивање на реформите за слободни медиуми и прочистување на избирачкиот список, лажниот патриот Никола Груевски и неговата ВМРО ДПМН се обидоа да ја втурнат Македонија во драматична криза. Потврдата од Европската Унија и Соединетите Американски држави, меѓународните гаранти на договорот од Пржино, дека не се исполнети условите за фер избори и одложената одлука за резолуцијата во Европскиот парламент покажуваат колку само слободните избори се значајни за иднината на Македонија. Груевски сакаше да ја вовлече Македонија во сериозна меѓународна изолација и длабока внатрешна криза, со единствена цел – заштита на криминалот и корупцијата на фамилијата. Никола Груевски се плаши од слободни фер избори, затоа што знае дека ќе ги изгуби. На сите им е јасно, Никола Груевски не може да ја држи Македонија во заложништво. Пред само еден час, ВМРО ДПМН тврдеше дека нема поместување од датумот 24 април. Вечерва се потврди. Ви реков, се случи. Ништо повеќе не зависи од Никола Груевски. Тоа е минато. Во Македонија мора да има и ќе има слободни, фер и демократски избори. Избори со прочистен избирачки список и реформи за слободни медиуми, на кои што сите граѓани и партии слободно ќе учествуваат. Во Македонија мора да се избере нова влада со полн легитимитет за решавање на сериозните проблеми и враќање на Македонија на европскиот пат. На фер избори, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе ја презеде одговорноста која што ќе ја дадат граѓаните. Промените доаѓаат на слободни,
фер и демократски избори, на кои што ќе победат граѓаните, социјалдемократскиот сојуз на Македонија и европските вредности. Благодарам. За Заев пораз на Груевски. За Груевски срам за опозицијата. Две спротиставени гледишта за тоа што однесе од несогласувањата, а што донесе како договор вчерашниот ден. Дали со одложувањето на датумот за избори, договорот од Пржино е навистина спасен или само се продолжува политичката агонија? Разговарав со еден од европските олеснувачи, британскиот европратеник Ричард Ховик. За жал, вели тој, се продлабочува само агонијата. Интервјуто со Ховит по кратката пауза за реклами. Наспроти домашното разногласие, меѓународните посредници се едногласни. Има уште многу работа до спремност за кредибилни избори. Во продолжение, интервјуто со европратеникот Ричард Ховит, кој порачува дека Брюсел будно ќе го следи секој чекор на партиските челници, бидејќи многу прашања се уште отворени. Господине Ховит, добре дојдовте во нашата програма. Вашата прва изјава вчера беше дека сте дојдени тука за да го спасите договорот од Пржино. Дали договорот од Пржино е спасен со одлагањето на датумот за избори или само се продолжува политичката агонија во која што е земјата? I'm afraid the agony is only postponed. What happened yesterday is that there was a one-sided agreement only by the parties in government, Dewey and Vimro, to postpone the elections, and so there wasn't cross-party agreement with the opposition SDSM and all parties in the parliament, not simply to have an agreed date for the elections, but to make sure that the other reforms necessary that have been consistently talked about in terms of delivering the safe and correct audit of the voters list and undertaking further media reforms that have been agreed as part of the Prishtina Agreement and pressed by the EU and the US, that all of those haven't happened and simply a new date has been set. Now, of course, going ahead on the 24th of April would have meant elections that we knew in advance would be rejected by Europe, the United States, the international community, would have meant the positive recommendation for this country to start EU accession talks would have been withdrawn. So that would have been what we can call the nuclear option, and that's been averted. But what I fear is that one catastrophe has been averted only to create a different one in the future. Што значи тоа за целиот процес? What it means is that there's no agreement yesterday between the parties. It's not yet clear whether the Prishtina Agreement will still be respected, because we saw only the governing parties make a decision about how the politics in this country moves forward, not genuine cross-party agreement. And I hear yesterday Mr. Gruevski and his party saying that they don't intend to have further inter-party talks in advance of the elections. But I want to be very clear, that's not the position of the European Union, it's not the position of the United States, and it's not the position of myself and my fellow member of the European Parliament mediators. We think the parties should be talking with each other. At least one senior member of Mr. Gruevski's party is saying that they are committed to continuing talks, but there will not be this country moving forward unless there is an attempt to find a higher consensus between government and opposition, and that was absent yesterday. Може ли да разјасниме неколку прашања? Председателот на ВМРО ДПМН Груевски тврди дека сте им ветиле 4 работи. Дека повеќе нема да има притисок за нови одлагања на датумот,
дека нема да има нови преговори за предусловите за изборите, дека нема да има нови услови, вклучително ниту реформите во медиумите и дека нема да има нова евалуација од страна на меѓународната заедница. Дали е тоа точно? Let's be very clear. There was no commitment of any kind from the European Union or the United States about an assessment or not an assessment. What was said, and it's written down by the US ambassador, but with the agreement of the European Union, is that if all parties work hard and if all parties play by the rules, then the elections on the 5th of June, we think there can be no reason why they should not be credible. But the word if is clear there. It's contingent on what the parties do and how they deport themselves. When it comes to media reform, that statement did not say that there was any agreement that media reform was off the table. And indeed, and we're aware of this, there was an agreed question at the press conference last night about media reform, and the United States, speaking on behalf of the European Union and all of us, replied that media reform continues to be part of the electoral process. You've got that on tape, that's what was said, and that's not part of any agreement to take it off the table. It isn't, it's on the table. And the truth is that unless the things that we've been saying for weeks now are done in the State Election Commission and also in relation to media reform, then the international community will judge these elections. It will do so. And every party in this country has to understand that. Што се случуваше вчера? Беше ли тешко да се постигне договор, бидејќи имаше некои неофицијални информации дека сте имале дури и потешкоти да организирате средба со представниците на ВМРО ДПМН? Дали е тоа точно? Look, I'm an experienced politician and I'm used to the ups and downs of politics, and so the process, as far as we're concerned, I've got no complaints. You know, we're only here to help, we're only here to facilitate, and we met all parties yesterday. We put our ideas to all parties, and at that level I've got no complaint whatsoever. My concern is not that the parties weren't talking to us. My concern is that the parties weren't talking to each other, and we were encouraging those talks to take place. We were prepared to facilitate them further. I sat with VMRO at 6 o'clock at night, with still some hours before the midnight deadline, examining some ideas, putting to them that we'd also put to STSM, with an indication that there would be further talks at that stage between VMRO and STSM. And then later in the evening I sat with STSM, who were waiting for the call, should the call came, and the call didn't come. There were talks between Mr. Ameti and Mr. Gruevski, and then there was a unilateral decision from the parties in the government and not in the opposition. And the MEPs are saying quite clearly on the record today in Skopje, in a statement lodged in Brussels, we regret that missed opportunity, and we urge the parties to talk together now in a way they didn't talk together yesterday. Дали 5 јуни е сега датумот од кој нема отстапки и нови одложувања? Опозицијата тврди дека нема да учествува и тогаш ако не се решат прашањата со избирачкиот список и реформите во медиумите. Од друга страна, ВМРО ДПМН тврди дека вие сте им ветиле дека е ова датумот кој што нема отстапки. Firstly, the dates of elections are not set in Brussels or Washington. They're set under the law of this country and by the parliament of this country. So it's not for us to say
actually whether the election was 24th of April, should be the 5th of June, or should be any other date. But the European Parliament will be present here during the course of the election period as well as the election day, whenever it is. And it will be assessing whether the media has given fair coverage, whether the electoral code is fully upheld, whether there is a genuine democratic fair choice, a genuine prospect for power to be transferred if that's the will of the people. And it's unclear to me at the moment, not just to me, but to the international community in the statement that we issued last night, whether that credibly will be true. But we hope it will be. In our own words as members of the European Parliament, we dearly hope it will be. But we don't know the answer, and the answer will only be made here in this country by people within this country. Дури и рано утрово или доцна на полноќ, председателот на ВМРО ДПМН не одстапи од позициите дека извештајот на ЕУ и САД, односно заедничката изјава, е политичка, а не базирана на факти. Кој е вашиот коментар? Well, of course, the statements that the European Union, the United States, ourselves as mediators make, ambassadors, are political statements. I'm a politician, of course I make political statements. But Mr. Gruevski, Mr. Zaev, they're politicians, and when they speak, they're political statements too. And the issue is, what is in the Brezhnev Agreement? And the Brezhnev Agreement, for example, said media reforms to be agreed between the parties by August last year. And then on the 29th of January, the two ambassadors, United States, European Union, wrote to the party leaders saying that our assessment now will be made on agreed media reforms between the parties by the 19th of February. Now both those dates have gone, and there are no agreed media reforms. And that isn't a political statement, that is a legal statement, because it's based on the Brezhnev Agreement, a signed text, and a letter which is a signed letter. So people can say what they like about the status of those texts, and we as politicians will comment on it, and no doubt people will make their own judgments and can agree or disagree with what I might say as a politician. But look at the wording of Brezhnev, look at the wording of the 29th of January letter, and then I defy anyone to tell me that that wording has been yet upheld. Владини представници отворено коментираат дека Европската Унија и САД работат во корист на опозицијата. Како го коментирате тоа? Дали и вие лично сте пристрасен кон опозицијата? I'm biased for democracy. I've now been undertaking this mediation role for some years and putting on one side party political interests and preferences in the greater interest of trying to help the parties here, who we know are bitterly divided and polarised, but to try to help them come together. And the bias should be for this country, for its people, for its democracy, for its European future, to end the economic difficulties that the country has, to give stability, to respect the different ethnic groups. All of those things I'm biased about. And I think a lot of people in this country who know me understand that. And it's with that passion, with that commitment, with that motivation that I've put to one side certain preferences. And for what the United States, the European Union, the European Parliament say, to try and dismiss that as biased for one or against one party or another is ignoring what we've done, what we've said, the discipline we've shown. And the discipline that should be shown is by politicians in this country to themselves be biased for democracy and biased for the people and not for themselves.
Во заедничката изјава на ЕУ и САД, но исто така и во последната порака што стигне преку Твитер од еврокомесарот Хан, се тврди дека квалитетот на изборите е она што е значајно, а не датумот самиот по себе. По вчерашните средби со сите 4 партии, дали сметате дека сите 4 партии ја сваќаат суштината на оваа порака? I'm worried that too much of the discussion yesterday was only about the date. The moving of the date from April to June is seen as a victory in itself, or portrayed as a concession in itself. And when Commissioner Hahn says the quality of the election is as important as the date, he doesn't just speak for the European Commission, he speaks for all of us. And when the statement said, if people play by the rules, if they work hard, there can be credible elections. Listen to that word if. Играта на обвинувања и натаму продолжува. Од тој аспект, што ќе биде најзначајно за вашата оценка, за да оцените дека изборите биле фер и демократски или, како што сега велите, кредибилни? Well, firstly, it's more likely that the blame game will continue if parties make one-sided agreements, don't talk to each other, and the attempt to find consensus is jettisoned. And that's what we saw yesterday. And the way to stop the blame game is to have the parties talking to each other, finding consensus, and then moving ahead together. How will we assess it? We will assess it in relation to whether there has been a genuine choice with a genuine ability of people to hear, to see, to assess the different arguments through the media, in the public realm. For those who don't play by the rules are properly, fairly, objective and independently dealt with within the judicial system of the country. That the not simply free movement on the day in terms of access to the polling stations, but throughout the campaign period, that all of the parties are able to freely undertake their campaigning, and that there aren't legal threats and other restrictions imposed upon them. All of these things will be watched. The Council of Europe will be here. We are talking even next week with ODIHR, and we have said as the European Parliament we will be present. A lot of people will be watching these elections because we want them to succeed. We're not wanting them to fail, we want them to succeed, but success means democratic values. And the credibility of whether those democratic values are operating is far from assured at this point we speak. It isn't just the date, it's the quality of the elections. Господине Ховид, ви благодарам што бевте дел од топ тема. Идентични со пораките од представниците на Брисел се и оценките на можеби најекспонираниот представник на теренот, амбасадорот на САД Джес Бейли. Можни се кредибилни избори на 5 јуни, вели тој, но треба уште работа. Еве ја и неговата оценка. I'd like to say that we take good note this evening of the decision to move the early parliamentary elections to June 5th. If everyone works hard and everyone plays by the rules, we believe that these elections on June 5th can be credible and move the country forward to the end of its political crisis. Speaking for the United States here, and as many of you have heard from me many times, we believe
that all political parties should participate in the electoral process. Media reform, freedom of media remains a very, very important part of not only the electoral process, but the urgent reform priorities of the European Union. I would say, just make one last observation, how the media and how the media environment is judged is going to be judged by how all of you cover these very important elections. You all have signed up to a code of ethics, to cover elections. And I think at the end of the day, what's going to be the most important thing is how all of you do your jobs and help the Macedonian citizen be informed and hear the full diversity of views. That is what an electoral process is all about. Ова беше се во вечерашната топ тема, дизајнирана да ви ги предочи ставовите, аргументите и оценките на сите клучни актери во македонската кризна драма. Така и најдобро може да процените кој што реко, па што одреко. Останете со Телма. Утре со вас во топ тема е Александар Чомовски.